Штип не сака бегалци. Досега над 4000 штипјани се потпишаа изјаснувајќи се против евентуално привремено или трајно сместување на бегалци на подрачјето на општината. Би сакал да ги информирам граѓаните на град Штип дека благодарение на нивната поддршка која ни ја дадоа овие денови, нашата точка ќе се најде на дневен ред на Советот на општина Штип, значи иницијативата Будење ќе образлага зошто и ќе ги образложи аргументите кои се потребни за нашата иницијатива. Сакам да потсетам дека станува демократска форма на изразување на волјата на граѓаните и секаков говор на омраза или било која форма на говор на омраза за оваа работа е излишен. Бројот од 4000 потпишани граѓани е доволен и за покренување иницијатива за организирање на референдум по истото прашање. Без оглед на ова, кампањата продолжува, најави Лазаревски. Продолжуваме со акцијата на собирање на потписи со цел да излеземе во пресрет уште на оние граѓани кои сакаат да се потпишат и да ја поддржат иницијативата, но не успеа да се потпишат во изминатиот период. Инаку, иницијативата Будење за Штип се појави откако во јавноста проструи информација дека во општината, наводно, треба да се изградат станови за сместување на околу 6000 мигранти, нешто кое како заклучок го нема донесено ниту една државна институција.